капиталската публика во рамките на 38-то издание на филмскиот фестивал Интернационалниот Браќа Манак имаше можност да ја проследи премиерата на Сенките над Балканот. Оно што е интересно, а вие драги наши гледачи тоа го знаете, што токму оваа серија се снимаше и во Македонија и со македонска екипа. Секако се снимаше во селото Буково, нашата екипа беше таму присутна, а се снимаше и во Преспанскиот регион. Честитки за премиерата. Еве какво е чувството да се прикажа серијата во Битола, меѓутоа кога се гледате на платно? Па, пред свега да поздравим све гледаоци и многу ми е драго сваки пут кога дојдам во Македонија. Пред се да ги поздравам вашите гледачи. Секогаш ми е мило кога доаѓам во Македонија, која ја сметам како втората татковина после Србија секако, бидејќи имав и роднини во Куманово. Убаво беше да се гледам овде во Битола на премиерата и публиката мислам дека ја прифати серијата при срце. Веќе ме прашуваат луѓето кога е продолжението на самата серија, така што имавме одлична премиера на фестивалот. Продолжението на серијата го чекаме сите, ете и нашата екипа. Како беше предизвикот да се работи на истата? Јесте, да. Овде радили смо долго, радили смо една година дана. Ја снимавме серијата година дена и работевме со вашите македонски актери, тука да ги споменам Ристановски, Михајловски, Јана и многу други. Беше една убава соработка. Бевме и во Сараево и во Ниш и продолжуваме по фестивалите. Многу ми е мило што работев со колегите од регионот. Какво е чувството, ете, покрај тоа да се работи со македонска екипа, да се игра во серија на Драган Белогрлич и секако каква беше соработката со него? Па, Драган Белогрлич е, што веројатно ваши гледаоци се знају, еден од луѓе кои дали одржава кинематографија овде на Балкану. Белогрлич е еден од луѓето кои се уште ја одржуваат кинематографијата на Балканот. Работев со него и на филмот Монтевидео, долго време соработуваме и многу научив од него. Гледам дека и актерите од Македонија се задоволни од соработката со него. Сите најдобри работи всушност кои ги снимав досега биле со Белогрлич. Благодарам за интервјуто, секако го очекуваме продолжението на серијата. Знам дека нашите гледачи едвај ќе го чекаат. Секако напоменавме затоа што пред се снимано во Македонија. Честитки, се надевам дека повторно ќе ни бидете гости во нашиот град. Хвала вам, очу. Наравно, увек сме овде радо виджени гости и радо долазимо. Дивни сте домаќини. Ви благодарам. Со задоволство доаѓаме тука. Одлични домаќини сте и со задоволство настапуваме и во вашите театри и со задоволство доаѓаме и на фестивалите.